Денес се жешко да стол чегар, имаме Марија Груевска, добре ден. Добро ка најдобро. Ти благодарам што прихвати по канала. Благодарам што поканивте, премногу. Како се осеќа? Да ти кажам умовно. Уште дали се еуфорично од 2 зубена грам? Па, не осеќам каква еуфорија, не ни бев многу еуфорично. Пред настап па. Мора да признаеме дека секој твој настап на 2 зубена грам, едва и се чекаше со нетрпение поради твоите креации. Дали мислиш дека тоа беше успехот за да стигнеш толку далеку? Или дали тоа беше причина? Па, искрено, јас не мислам дека беа само креациите. Креациите имаја улога. Меѓутоа, ние се склопивме како тим од сценографија и сценски настап со приказна до матрици и стайлинг нормално. И сето тоа заедно склопено имаше улога да стигнеме до таму каде што стигнавме заедно сите. Не сам, не јас како Марија, него како еден тим. Имаше чувствено доста надпреварување. Дали очекуваше дека баш оваа сезона ќе ти даде толкова голема популарност? Па искрено не, очекував дека ќе се пријавам, дека ќе поминам круг два, бидејќи пеам поинаков стил, жанр на музика и ето стигнахме неочекувано во финалето и освоивме 6-то место. Се надеваше ли подела дека може да бидеш повеќе? Искрено не, искрено. Дури очекував и во полуфиналето да испаднам, бидејќи знаете, тоа шоу досега било повеќе шоу на народњаците. Ето, затоа можда и не мислам дека ќе стигнам до таму. Голема подршка имаш од жирито и дали може ли 100% се очекуваа на тоа? Па не. Искрено не. Дали имаш... Сакав, ама не очекував. А дали ја доби подршката од, да речам, македонската естрада, дали очекуваш дека имаш поголема подршка? Очекував дека имам помала подршка, искрено, а имав многу голема подршка и благодарам на сите. На цела Македонија, буквално и на луѓето кои се на естрадата и на останатите кои ме поддржаа, кои гласаа за мене, кои секоја секунда и минута добивам пораки на Инстаграм, браво, тоа беше одлични ти веја настапите. Дури и сега од како заврши емисијата. И сум преблагодарна на сите. Дали сега после 2 зубена грам, Марија е истата што беше пред кој? Скрос. Сигурно? Иста, скрос. Има ли мислина во тоа дека доколку во третиот или четвртиот круг не подпишеш договор со Грант и спаиш? А јас не сум сигурна, ама мислам дека има. Ти подпишаш? 9 години. Готово. Нели Марио Арангеловски беше мислам дека исто? И он излезе со YouTube видео дека ако не подпишеш договор дека те елиминираат. Јас пак ќе речам, не сум сигурна, не знам точно затоа што мене не ми се случило, меѓутоа послушање како што се слушнала, мислам дека е така, али не можам да гарантирам ништо. Кружат различни муавети дека ако добро платиш, дека ти просперираш боеш на преварувањето и дека победникот може да биде тој што ќе плати. За тоа не сум сигурна. Многу луѓе зборуваат дека и јас платена, дека кажам јавно дека ништо не имам платено. Али не знам. Еве јас стигнав до таму каде што стигнав до 6-то место, буквално само со влог нормално за да стигнеш до Белград, пап да си платиш, да си платиш смештај и нормално да осмислиш еден сценски настап, еден стајлинг и се, само тоа. Не треба никој да подплатиш да барем јас така искуство имам. Значи, победата не може да се плати? Може да може, јас не знам, да знае Боже. Најдев начин да плати. Колку сакаш со својот стил да импресионираш Илена Карлеуша и дали позади системата на ти даде некој совет, може? Па, искрено негде потајно во мене сакам да импресионирам, бидејќи знам колку е да екстравагантна и колку излегува надвор од границите. И успеав, мислам дека. Се случи да се сретнеме зад сцените. И единствено нешто кратко време бевме заедно, мислам, комуницирахме. Ми кажа само дека треба да продолжам тоа што сум го замислила да го правам, да бидам таа што сум до крај и дека е сигурно дека ќе го финал. И дека ти рече да ти изгледаш како Ким Кардашин. Да. Колку тоа ти влијае на самодоверувате? Па една Карлеуша ги дива кај. Па, искрено влијае, много. Много. Што знаеме дека пола од нив таму ги расплаче на сцена која пеја, така да со негативни коментари. Имаше доста и негативни, имаше и позитивни коментари за моите настапи, меѓутоа луѓе сме секој има право да се покаже своето мислење и добро дојдени се секакви коментари нормално. Како што кажа Карлеуша, добро е да те зборуваат. Така да зборуваат, нема ништо. Колку ти годеше што Марија Шарифович кажа дека
ги имаш од пијано 11 најдобро до сега. Кога ми беше цел? И... Значи, ти си била, си имала цел да импресионираш Карленша, импресионираш Марија. И во дали е вистина дека си ја платила змија до 150 евра за да настапуваш со неја на сцена? Вистина е, поздрав за Пејджа. И се несвести пред да зимам, морам да кажам. Многу беше страшно. Да. Змија од 5-6 метри и повеќе, може беше 15 кила тешка. Кога ја видов првиот пат, мислам, такво чудовиште беше тоа за мене. Такво живот ме никогаш близко до мене не сум видела. Меѓутоа, кога ја добре, кога ја зедат на мене и па веќе се навикнах на неа, косата дури да се чупа, затоа што е невидено нешто. Толку мило, толку добро, слушате своји, многу интелигентно. Чудо. Дали колегите тие тамо што настапуваат, ти завидуваа на твојот сценски настап? Не знам, не можам да кажам колко ми глини. Со кого останува добар однос? Но најдобар однос е со Зорија, уште од сам старт. Да, а се снима деца. Да, Зорија ми е веќе и како сестра. Исто така со Муарем, во Фанецот, со Исат, со Селим, со Мите Стојуков, со сите, мислам, си имаме коректен однос, меѓутоа со нив сум, мислам, така поблизко. Што сега, откако заврши една етапа, да речем, на крај живот, што планираш понатаму, да градиш ли кариера и... Па, здраве, затоа вложихме, да. Голем блок, блок беше вложен во сето ова, сега спремаме и песни, имаме веќе резервирано студио во август во Хамбург во Германија, таму ќе правиме албум на преработки на стари елегрини. Сама ќе го правиш? Со тимот. Сам јас ќе пејам, или цел тим да го сме веќе. И се надевам дека ќе испадне се по планот. Си размислувал ли да почнеш да настапуваш? Знам дека пред да почне све, дека негде настапуваше тука ни Скопје. Да, па без на акустика така лава. Така што има, сега ми планираме да веќе градиме еден бенд со човекот кој ми ги правеше Метрици, кој тој е главен таму, ви средува сите. И планираме да биде тоа повеќе како едно шоу, да не е само свирка, како што сум настапувала сега, него да биде како целосно шоу. Дали мислиш дека во Србија имаш повеќе сакат од кај нас? Не. Македонија си е Македонија. Македонија се Македонија, ама дали ги имаш истиот број на фанови од Македонија и Србија? Да, мислам дека Македонија се повеќе. И за крај, да ми откриеш нешто. Мислам 11 да ја откриеш. 11. Ајде, рефрен. Иако ниси моја крв, моја душа си, цвет процвета бунтовни, када заволи, се судна на моја љубави, јер те нече умети. Полично. Значи имала право Марија Шарифовиќ. Ништо да чекаме да ги извадиш песните и да ни бидеш па гостинка. Секако се задоволство. Фала ти много. Фала ти те, Ани.